следува сцена на телевизија Нова. Најнапред, еве ќе погледнете како помина промоцијата на најновиот видеозапис за композицијата Кој знае каде си на нашиот естраден уметник Јоце Панов, кој е се поактуелен и на балканската музичка сцена. Дел од атмосферата ќе ви долови колешката Јована Николова. Погледнете. Каде и да се појави, тоа е во друштво на атрактивни девојки. А така и деновиве. Приудов Јоце Панов работеше на снимањето на новиот видеозапис под режисерската Балкана Дејан Миличевиќ. Кој знае каде си и нова песна со подкрепа на видеозапис. Промоцијата беше успешна, а ова се деталите. Потот е во две верзии, како што и песна е во две верзии. Српска Алобре и македонската Кој знае каде си. Така да направивме на многу, многу добар спој, малку модерно, нешто што може би ја долови целата приказка во текстот. Тоа и беше поентата на Деа Миличевиќ. Се работеше во Македонија. Дојде Деа Миличевиќ овде и двете верзии, значи, ги работевме овде на локации во Македонија, во Скопје и Лазарополе поточно. И мислам дека направивме еден убав спој на текстот со приказка преточена во видео. Дел од кадрите се снимани во Лазарополе, а ова се неинтересните моменти во текот на снимањето. Имаше навистина интересни моменти во теретана кога морав да изгледам и јас малку развиено, пошто тоа ше карпа за мене и сега вежба и почнав да умирам, не можам. Такви некои моменти кога, не знам, девојки ве... Имаше многу, навистина. Имаше моменти многу каде што снимавме во джакузито во апартманот, бидејќи джакузито е на последен кат, на, не знам, 10 или 12 кат. Навистина, премногу висока, на сам кјош од зграда и некој се гледа цело Скопје. Тоа беше малку интересно и језиво во исти моменти. Многу убави моменти, навистина. Фајронте сите одат, кажи ми, што со мене каде... Јоце веќе има и нови планови за периодот што следи. Ке имам спот септември месец за песната која може би некако ќе биде и носеча на тој албум, Ниле од љубовта, и Ниле од љубови, на српска верзија нормално, тогаш ќе биде како ново спотот и мислам дека ќе заокружам. Не мислам, сигурно оваа година ќе биде промоција на албумот. Ние сме сигурни дека оваа песна ќе го одбележи почетокот на ова лето и ќе биде една од најслушаните. Се бори, но залудно е се твојата шминка, се топи. Дали сте знале дека токму на денешен ден е промовиран првиот бикини костум? Но како се минувал трендот низ годините, ќе дознаеме од колишката Габриела Додевска. Погледнете. The evolution of the bikini with your favorite girl, Amanda Cerna. 5 јули е денот кога за првпат е промовиран новиот женски костим за капење, бикинито, во Париз, Франција. Историјата вели, во 1946 година, парискиот дизајнер Жак Хајм, кој претежно работел со крзно, го представил најмалиот костим за капење во светот. Една година подоцна, 1947 година, Луис Леарт, познат париски инженер, представил дводелен костим за капење, уште помал од оној на Хајм, кој бил изработен од 76 сантиметри материјал. Веќе во 50-тите години, повеќето католички земји и зборот за мис на светот ги забраниле бикините. Властите се обидувале истите да ги забранат на плажите на Медитеранот, но се случил пресврт. Луис Леарт добил повеќе од 50.000 писма од неговите обожавателки и започнал кампања, која го имала мотото «Бикините не се мали, ако не можат да се вовлечат низ венчален прстен». И од тој момент панатаму се случил вистински моден тренд. Во 1957 година Бриджит Бардо направила вистинска сензација на Канскиот филмски фестивал, каде се фотографирала облечена во бикини, а потоа следеле Мерлин Монро и Естер Вилиамс. Во 60-тите пак Урсула Андерс излегла од морето носејќи бели бикини во улога на Хани Райдер во еден од серијалот филмови на Джеймс Бонд. Истата таа година бикините се најдоа на насловната страница на Playboy. Во 1988 година била затворена компанијата на Реарт, но популярноста на бикините тука не застанала. Во 2003 година, во една од сцените на филмот Чарлиевите ангели,
Деми Мур, излегува од морето во бикини моден стајлинг. Во 2010 година, моделот Ева Херцигова носи ретро кожни бикини на модната недела во Сао Пауло. И од тогаш, па се до денес, бикините се се уште актуелни. Денес, 5 јули, се прославува 70 години од нивното појавување во гардероберот на понешниот пол. Денеска е супер ден за промоција на композицијата која е насловена токму така. Супер ден, а воедно и видеозаписот за истата станува збор за најновата композиција на Peppermint. По тој повод велам здраво и добре дојде за фронтменот на оваа група, за Пајак или Горан Трифуновски. Здраво, мило ми е што сум во студиот, убава некоја атмосфера има, различно од било кај на друго место кај што сум бил и баш ми е супер денот и секој ден ми е супер ден. Драго ми е што е така. Пајак, после Девојката со тучекот, ама ако предпоставувам дека станува збор за уште еден одличен хит кој сепак нели ќе допре до вашите фанови и до целата публика, не само овде и надвор, кој го има рецептот за хитови? Па искрено рецептот за хитови го има само Господ. Никој друг, стварно, затоа што колку и да се трудиш нешто да направиш со сила, убавина, никогаш не испаѓа. Моментево прашање, значи. Моментево прашање и треба се поклопат многу коцки, многу работи, времето да се погоди, зборот, атмосферата, се да се погоди да и Господ. Да музите. И Господ да сака таа песна да биде слушната или не. Така, може би во едноставноста? Или може би во темите од секојдневието? Сигурно, сигурно. Колку поедноставно, толку по-лесно влегува во глава и толку по-интересно и по-познато звучи за сите луѓе. И за тоа... Е, сега гледам дека си скромен и не сакаш да кажеш јас ја направив песната, па затоа ќе те прашам, кој се подпишува како автор на Суперден? Никој не се подпишува, ти кажам. Peppermint се подпишува, јас секогаш сакам да го делам и лошото и доброто со целиот мој бенд, никогаш не кеме да се ставам напред. Значи, ако не постои целиот бенд, нема да постои ни... Заедно ја компониравте текстот, заедно го пишувавте? Па, еве, текстот, музиката, јас ги правам на сите песни до сега што се од Peppermint. Ке седнеме за, ама ете можда да не е целиот Peppermint, никогаш нема да ми текне тоа да го правам. Така да сите сме виновни. Цело е кога сме сите внатре. Така. А кога е прашање видеозаписот или спотот? Видеозаписот па седнуваме, се договараме и го правиме. Едноставно сите наши песни зборат за љубов. Еднаш на кој локација се снимаше спотот? На овој спот е сниман на едно место на кај Бардовци, едно место кое што никој не оди, верувам. Ете, ние таму стигнавме, ни се виде убаво, ни се виде интересно да го снимиме на рад, да бидеме не вознемирувани од луѓе што ќе поминуваат и ќе викаат: „Еј, што снимате спот или филм или може да мафтаат?“ Така да го снимивме ова, го снимивме на изгреј сонце, која немаше никој. И си помиравме многу убаво, ти кажам. Со целата екипа на Мелен Продукција, супер си се забавувавме. Сите наши спотови си се забавуваме и уживаме, затоа што ако ние не уживаме, нема да уживаат ни луѓето што го гледаат. Така. Пораката и на така веќе можеме да погледнеме и сцени од видеозаписот. Која е пораката и на композицијата и на самиот спот? Откако ќе слушнат и гледачите за крај, нели? Што треба да заклучат? Што сака да каже поетот? Па, љубовта ги има сите бои. Сега, ние во моментот ги најдовме само тие неколку бои што можевме да ги најдеме, а да не се отруеме кога ќе се испрскаме. Така да, ете, тоа прскање со љубов, нека биде. Нема врска со ништо, нема врска со никаква порака, не е битно која боја е, не е битно, ништо не е битно, само е битно дека ете, љубовта најчовечки, несовршено можеме да представиме како шарена со многу во многу бои и уникатна и неповторлива. Так. И уште и сакав да кажам дека знаеш како што и кака љубовта уствари не ја бираме ние, него љубовта не бира нас. Така да ако со некого е супер денот, тоа значи дека
тогаш љубовта не одбрала, затоа што ние не треба да бираме со кого ќе го поминеме остатокот од животот, туку да го бираме тој без кого што не можеме да го поминеме остатокот од нашиот живот. Така. Средбите со луѓето што се може би случајно, но како ќе изреагираме самите, ние само од нас зависи. Така е, така. Да. Така. Бидејќи по вокација си актер, ќе ги споминеме филмовите во кои се имаш твоја улога. Па имам доста филмови снимано до сега. Еве, ќе набрам неколку. До Балчак, филмот Лазар, исклучиво Жолти лалиња, Тајната состојка, Еклер и така натаму. Успешен актер на музички план веќе потврдени и докажани со оглед на реакциите на публиката, и пред се одговорен, грижлив сопруг, татко. Како наоѓаш време за се? Па љубовта исто и тука ги мешува прстите, затоа што љубовта мене е битно далеко помеѓу машко и женско, помеѓу родител и неговото дете, спрема дедото и внукот или бабата, не е битно. Тоа е се љубов. И ако едноставно само ја употребуваме на вистинскиот начин љубовта, мислам дека љубовта е единствената најголема движечка енергија што може се да се направи. Треба се има љубов пред се за некоја работа, за да успее и да и со љубов да се направи, за таа љубов да допре и до гледачите, до слушателите и така натаму. Кога нешто се прави од срце и се прима со срце. Искрено. После овие зборови на пајаке са вистина излично, што и да кажам друго, само ќе ве поканам да го проследиме заедно спотот за нивната најнова композиција Супер ден. Уживајте. Го проследивте најновото издание на Сцена на телевизија Нова. Јас само ќе ви посакам, имајте супер остаток од денот и останете со програмата на телевизија Нова. Довидување од мене.